По неколкугодишен вакуум во доделувањето на стипендиите, Здружението Свет Крст од Виница потпиша нови договори со 21 студент, кои 9 месеци ќе добиваат месечен надомест од 2200 денари. Денес Општина Виница, заедно со Здружението Свет Крст, додели 21 стипендија на социјално загрозени студенти за наредните, во тековната на оваа година. Значи, вкупниот износ е 414.900 денари, од кои што секој студент месечно ќе добива по 2200 денари. Очекуваме дека студентите ќе бидат задоволни, ќе учат повеќе, се надеваме дека ќе дадат допринос за развојот на нашата општина за во иднина. Така да, морам да истакнам дека претходните 3 до 4 години оваа поддршка од страна на Здружението Свет Крст беше прекината и оваа година ние ја возобновивме, така да се надевам дека студентите кои што се пред се социјално загрозени ќе бидат задоволни со овие финансиски средства кои што ги одвојуваме. Стипендирањето е планирано за период од 9 месеци, од октомври 2017 до јуни 2018 година. Комисијата која одлучуваше во изборот на студентите, селекцијата ја изврши врз основа на месечниот приход по член од семејството, со предност на децата од самоохрани родители, а како критериум се земаше и бројот на студенти во семејството.